Почитувани медиуми, и после една недела од обелоденувањето на случајот со невластено поставување на камери во кабинетите на одредени професори, повиканите институции не се огласија со никаква реакција по однос на овој случај. Станува јасно дека ДПМНЕ и нејзините кадри свесно и намерно го игнорираат и премолчуваат овој случај. Уште еднаш ги повикуваме надлежните институции јавно да се произнесат што превзедоа по однос на овој скандалозен случај. Директорот на Средното училиште „Ристе Ристески Ричко“, Петар Чешелковски, пред целокупната јавност самиот изјави дека одлуката за скришно и селективно поставување на камерите ја донел сам и дека поради тоа целосната одговорност ја презема врз себе. После ваква скандалозна изјава, ние јавно прашуваме: што превзеде МВР? Дали го евидентираше и документираше случајот? Дали јавното обвинителство доби поднесок од страна на МВР и доколку доби, дали постапува по случајот? Какви мерки превзеде Државниот просветен инспекторат и советникот за образование на градоначалникот против директорот Чешелковски? Ние како одговорна партија нема да дозволиме скандалот без преседан да остане нерасветлен и несанкциониран. Доколку не е интервенирано и постапено од страна на повиканите институции, најавуваме дека ние како Социјалдемократски сојуз, со доказите со кои ги располагаме, согласно законските прописи на Република Македонија, ќе поднесеме кривична пријава против директорот Чешелковски. Директоре Чешелковски, дали вие работите во интересот на наставно-воспитниот процес или пак се ставивте во функција на службите за разузнавање? Ве потсетуваме дека вие не сте над Уставот и законите на Република Македонија. Од тие причини, најмалку што можете да сторите е заради морални и етички принципи веднаш да си поднесете неотповиклива оставка.